Јорданчо, како тече изборниот процес? Така е, изборниот процес за сега можам да кажам дека тече непречено. Иако нема толку луѓе за сега, можам да кажам, нема толку голема раздвиженост, меѓутоа од избирачкиот одбор се надеваат дека во текот на денот излезноста ќе се зголеми. За сега нема никакви проблеми, гласањето почнало на време, кутиите биле отворени во 7 часот и нема никакви проблеми во однос од технички аспект. Меѓутоа повеќе за тоа како тече гласањето и што се очекува да слушнеме од изборната комисија. Нема никакви проблеми со идентификација, да ви кажам наискрено, и не очекуваме. Поред е со IT опремата, со материјалите, све беше на време доставено, отворено на време. Колегите овдека од избирачкиот одбор се агилни и со редија завршуваме работата. До сега имаме малку гласачи, меѓутоа очекуваме повеќе, нашето избирачко место има многу повеќе. Така, инаку гласачите очекуваат најпрво да се зачисти Скопје, да се подигне нивото на хигиената на едно многу повисоко ниво и нормално подобри времења за главниот град. Па да слушнеме тука што порачаат дел од гласачите. Не е никаков, се регуларно се како што треба поред. Така, постојано одите на избори, што очекувате од овие идни градоначалници? Па очекувам прво да исчистат, па после да направат се во интерес на граѓаните. Верувате дека ќе биде подобро? Верувам, да. Ако не веруваме, тогаш бъди ала постоиме. Не. Така, како што кажа Бубејти на самиот почеток, вториот круг од овие локални избори е за 2 недели, а до сега се пријавени 1.832.415 гласачи за овие локални избори. Тоа се за сега сите информации, Бубе, што можам да ги кажем од тука, од гимназијата Георги Димитров. Канал 5 продолжува да ги следи изборите и во текот на следните информативни изданија ќе излеземе со повеќе информации. Студио? Те очекуваме, ти благодарам. Јорданчо Цветановски известува за текот на изборниот процес што се одвива во Средното училиште Георги Димитров.